Zdravo на сите и добро дојдовте сите на мојот канал Астрологија Плюс. Јас сум Мери. Денеска сакам да зборам со вас за планетата Јупитер и која што сега влегува во знакот Бик. Еве баш денеска на денешен ден на 16.5. Планетата Јупитер го напушта знакот Овен и влегува во знакот Бик на 16.5, каде што тука ќе остане скоро една година, да речеме до 25, точно 25.5.2024 година. Јупитер е владар инаку на знакот Стрелец и првиот владар на знакот Риба. Овие два знака се променливи знакови. Едниот е воден знак, едниот е огнен знак. Сега кога ќе влезе Јупитер во знакот Бик, он не се чувства баш многу добро. Затоа што Бикот е еден фиксен знак и еден земјен знак. Планетата Јупитер, која е таа символика на планетата Јупитер? Сакав тоа први да го разработам со вас, да ви го објаснам. Значи, Јупитер носи благословие, носи среќа. Тоа е една многу мудра енергија, тоа е една среќна енергија која ни носи среќа. И најважното е носи смисла и дава смисла во нашиот живот. Тоа значи дека вие може да си погледнете сите во вашата натална карта каде се наоѓа планетата Јупитер, значи на кое место, на која куќа, и така ќе можете да дознаете на кое поле вас Јупитер ви дава, ви носи смисла во вашиот живот. Значи, тоа е најголемата и најважната точка на Јупитер. Сигурно дека има и други символики. Таа е едната, најважната што е, значи дава смисла на вашиот живот. И сигурно дека има друга енергија, таа е една деструктивна енергија, што се вика. Деструктивната енергија на Јупитер е што зголемува све. Значи, он размножува нешто, зголемува све. А што е тоа што зголемува? Па таа деструктивна, ако у некој случај нешто, например, претеруваме на некој поле, да речеме, тогаш Јупитер ова ќе го зголемува. Значи, таа деструктивна енергија. И тоа го зголемува. Значи, треба да знаеме како ја користиме оваа енергија на Јупитер. Како ние оваа енергија живееме. Значи, на што даваме ние смисла на нашиот живот? Што ни дава смисла на нашиот живот? Сега знакот Бик, како што реков, е еден фиксен знак. Знакот владарка ни е тука планетата Венера. Значи, знакот Бик е еден знак кој што е еден фиксен земјан знак. Значи, сите што се родени во знакот Бик умеат да живеат, умеат да уживаат. Значи, тоа е еден спор знак. Значи, Бикот не ги обожава тие промени во животот. Значи, еве да речеме сега, ајде, од утре за утре имаме некое патување, да речеме, еве, могучност за патување, задутре биди спремен или да речеме, ајде, ќе дојдеш ли? Тоа е, например, онаа енергија на Бик кој што другиот ќе рече, не, сега не сум спремна, толку брзо не може. Значи, таа е таа енергија, каде што Бикот би рекол, да речеме, дека они се многу спори, фиксни, сакаат нешто све да задржат. Ја обожаваат природата, Бикот еден кој што ја обожава природата, цвеќињата, умее да ужива, како што реков. И ужива во храната, во исхраната, значи за него е доста важно како се хранам.
И секој ќе влезе Јупитер тука, што можат сите да очекуваат што се родени во знакот Бик или кој што се под знак Бик, или па може имате некои други лични планети во знакот Бик, например месечината, Венера, Марс или Меркур, што може ви да очекувате големо благословие, среќа. Многу оптимистични времења стојат пред вас, ако знаете да ја користите оваа енергија на Јупитер. Значи, ние не можеме сега да чекаме нешто да се случи од небото, да речеме, ајде, чим влегува се Јупитер во мојот знак, ја не треба ништо друго да правам, ќе си легнам и ќе чекам да еден ден да звони некој на мојата врата и да ми рече, еве ти нешто. Па сигурно дека тоа не е тоа. Затоа што Јупитер, како што реков, дава смисла. Ако сте, например, да речеме асцендент, познак Овен, и сега знакот Бик е во вашата втора куќа се наоѓа, да речеме, каде што почнува втората куќа со знакот Бик, само важи ова све што ќе го кажам само за оние што го имат асцендентот Овен. Значи, што може сега вас да ве очекува? Која е таа енергија што вас може да ве очекува? Значи, за оние што имаат втората куќа во знакот Бик, ако имате можда некоја идеја, нешто да измените во вашиот живот, например, ново работно место или да отпатувате негде, или да се оцелите некаде од тоа место и таа ваша идеја, например, сега сте имале све до сега и некако не сте успеале да остварите, сега Јупитер ќе ве поддржи во тоа. Значи, само ако имам смисла во нешто, ако имам една идеја која што од срце ја сакам, која што сакам да ја направам, затоа што тоа ме исполнува, тоа ми дава среќа во животот, ме прави среќна. Сега, тоа е благословие што го мислам. И тука доаѓа Јупитер и ќе ве поддржува. Значи, сите тие ваши идеи што ги имате, ќе бидат исполнети. Меѓутоа, Јупитер ве прашува едно нешто. Не го заборавајте, Јупитер ќе ве праша, а дали веруваш во тоа? Затоа што Јупитер исто тоа и вербата, и религијата, исто како што реков од почеток, Јупитер има многу символики. Меѓутоа, најглавната беше која смисла има носам во мојот живот. Сега, ако таа идеја, јас не верувам во таа и не сум мотивирана на тоа да го исполнам. Еве, например, јас сакам да се иселам негде. И гледам све, например, каде ќе идам, како, по кои услови. И сега сум нашла нешто, Јупитер ќе ме поддржи на тоа, ќе ти рече, еве, значи универзумот, Јупитер ќе те поддржи, ќе ти рече, еве ти, на ова место можеш да одиш. Све организирано, сега ти само одлучуваш. Значи, ти можеш да кажеш сега, окей, супер, конечно, let's go, do it. Ако тоа не го направите, значи вие не ја давате таа енергија, на таа позитивна енергија, и тогаш може да биде тоа деструктивно. И сите работи после ќе видат наопаку. Значи, како што реков, деструктивно или конструктивно да ја носите оваа енергија, да ја користите. И сега тоа беше све што реков за ако имате знакот Бик во втората куќа, нарочите за оние што се родени, што го имаат подзнак Овен, што беа. Ете, тоа беше само на кратко што сакав да ви кажам што може да го очекува. Па многу убави времења, сите што се родени во знакот Бик, подзнак Бик, или ако имате други лични планети, отпуштете се, верувајте во Бог и највеќе верувајте во себе и тогаш све ќе ви биде исполнето. Бидете поздравени. Ако ви се допадна мојата објава, лајкувајте го, share it, делите го. И кој е спремен и сака нешто повеќе да дознае за своите таленти и потенцијали, слободно може да ме контактирате преку сите овие страници што ги имаме и
da rečem do skoro. Budete pozdravljeni. Bye bye.